Низ струмичките улици топло, а граѓаните брзаат на ваквото време да ги завршат своите обврски. Дали летово ќе може да се спасиме од високите температури и да отидеме на плажа? Некои во Грција, некои низ нашите македонски туристички места, а некои нема воопшто да одат на летување од стравот што владее од пандемијата. Тоа беа одговорите на некои од граѓаните кои ги анкетиравме. Кога ќе бидат повторно отворени границите, сѐ уште не се знае. Поради пандемијата која што владее низ цел свет со коронавирусот, а ни дојдоа веќе топлите и летни денови, каде планирате да го искористите вашиот летен одмор? Планирате ли некаде да одите? Да, во Грција. Во Грција сакаме да одиме, али моментално имаме забрана и ќе почекаме, али се надеваме во наредните 5, 10, 15 дена да одиме. Така. А дали се плашите од вирусот? Не. Ако треба да биде, и овде може да се случи тоа што го има. Па планирам некаде тука во Македонија, дали Охрид, Дојран, некаде тука, нема каде да одам. Добро, кога би отишле веќе во Охрид или еве во било кој од нашите туристички места, дали се плашите од вирусот? Па да, се плашам. Се плашам. Не знаеме во каква ситуација сме стигнати со коронавирусот. Секој ден има многу ново заразени. Дома. Не одиме нигде поради короната. Дали можеби некаде низ нашите туристички места низ Македонија? Ако има шанса, може. Неодамна на граѓаните им беа доделени ваучери за туризам, каде ќе може да уживаат некаде низ нашите туристички места. Граѓаните ваучерите за одмор во домашните туристички капацитети ќе можат да ги користат од 15 јули 2020 година до 15 декември 2020. Туризмот, инаку, е една од најпогодените гранки од пандемијата со COVID-19.